predvsej, mislim, ne treba da se revoltiram. Mislim, ne verujem da čovjek treba da se revoltira, iako situacijata je da se revoltira. Mislim, reakcijata bi bila da je iritiran čovjek na to što se dešava svega na neki način, da odredena sila ima mužnost da i da si osjeća pravo da ne imenuva kako mislim na neki način da se igra sa našiot identitet kako i da si osjeća pravo da ima moć da igra sa našiot identitet koje je nešto mnogo mnogo nepravedno. Na neki način jednostavno čovjek teško da si poveruje i koja bi mu objasnil to na jedan običan Amerikanec ili Evropijanin, samite bi se ismejale na celata situacija. To što zvuči na neki način smešno, što jedna sila može da si osjeća pravo da ne imenuje. Не треба да се избрзува во оваква ситуација да се бараат одговори, зашто самите си знаеме тоа што сме, од каде сме и нема потреба да се осеќаме на некој начин несигурно. Макар и ова е голем предизвик, зашто навистина си знаеме што сме самите. Мислам, нема тука потреба или некој друг да се осеќа право дека да ни кажува кој сме или што сме. Имаше таков еден момент во мојот коледж, имав професор грк по сликарство и професорите има заедно состанок и разгледува изложбата. Јас бев представен со две дела и на друг час по сликарство дојде еден друг професор од Италија беше тој. И доаѓа ми вика, Иванчо, јас не знам дека ти си грк. И јас му одговорив, па и јас самиот не знаев, кој ти каже? И ми вика професорот економус, вика дека ти си грк. Ти знаев дека си македонец, ми вика. И по мојам, мислам, самата таа ситуација на некој начин предизвикува една иритираност и може би гнев. Ама одговорив на тоа дека кој право, мислам, тој си зел да се да кажува што сум. Тоа е целиот проблем е што тоа тие си имаат на некој начин си осеќаат право да кажат што сме ние. Кога јас како живо существо кога се би се запрашал што сум, си знам што сум македонец. Нема тоа што повеќе да се дебатира тука, па додиме да гледаме во историја, не се поклопуваат одредени работи, па заради тоа јас сега да се запрашувам што сум. Како македонец, и јас ако одам во Софија, или во Белград, или во Атина, ќе се осеќам како туѓинец. А како туѓинец нема се осеќам ако сум во Охрид, или во Битола, или во Скопје, или во Струмица, или Гевгелија. Знам дека сум дома.